1251 натпреварувачи од 140 држави денеска во Мадрид го стартуваа светското првенство во карате. Штипјанецот и актуелен европски првак Емил Павлов стартува со белгискиот репрезентативец Мишел Дасул во категорија до 60 килограми. Покрај Емил познати се и противниците на Азис Исмаил, кој се бори со Павел Аратамонов од Естонија, и на Мартин Несторовски, кој стартува со Вонрак Ким од Јужна Кореја. Своите противници ги чекаат Давид Петков и Берат Јакупи, кои ќе се борат против победниците од првите дуели. Во женска категорија, штипјанката Јована Георгиева се среќава со англичанката Карла Буркит во категорија до 61 килограм. Сара Радичевска се соочува со Шенон Ниши од САД, Наташа Стефановска со Рене Марија Вонк Алварес од Гватемала, а Моника Стефановска со Анета Ружичкова од Чешка. Во кати Фери Исич се соочува со Јесенка од Финска, а Поликсенија Јовановска со Ема Браздова од Словачка. Она што им преостанува на нашите каратисти е да се изборат за повисок ВКФ ранг и пласман на Олимписките игри, каде сѐ уште теоретски Штип би можел да има истовремено тројца спортисти.